Благодарам, подпредседателке. Почитувани граѓани, почитувани колеги и пратеници, почитувани представници на владата, почитуван премиер. Ќе поставам 3 прашања. Првото прашање е до министерот Муцунски за надворешни работи, меѓутоа со оглед на тоа што не е тука е заменикот. Очекувам заменикот министер Зоран Димитровски да ми одговори на прашањето. Се мислев, но дали да го упатам до премиерот или до заменикот министер, но вчера повторно премиерот избега да одговори на едно прашање дали ќе ги внесете бугарите во Уставот и наместо јасен став, граѓаните слушнаа навреди и манипулации. Прашањето од новинарите беше директно: што прави вашата влада за европскиот пат на државата? Одговор немаше и наместо тоа повторно ги обвинивте сите што мислат поинако дека се мекотелни или дека коленичат. Граѓаните многу добро знаат во едно време, кога бевте опозиција, кој коленичеше и кој молеше за власт. И дополнително, што од претходните одговори, мислам дека на македонската јавност за денес и беше доволно и доста од вас, затоа што се ставивте 5 во една функција: премиер, наследник на јасновидката баба Вања, психолог или психотерапевт, јавен обвинител и лекар кој што издава психијатар или медицина на трудот, кој што издава уверенија за да може некој да се бави со опозицијата. И затоа прашањето ќе барам да ми го одговори заменик министерот Димитровски. Пред изборите ветувавте, и вие сте дел од власта, ветувавте враќање на името и поништување на Преспанскиот договор. Тогаш, пред избори, кога баравте гласови, нас, политичките опоненти, нарекувавте предавници. Денес гледаме целосна спротивност на овие ветувања. 2 години сте влада, имате мнозинство, името не го враќате, Преспанскиот договор не го укинувате. Министри со бугарски пасош има во владата, градоначалници, сите од ВМРО. Влада со резервна татковина. Претениците од власта поднесоа предлог, ама за нареден состав. Кога побаравме да важи и за сите избрани функционери, а со тоа и за оваа влада, премиерот ретерираше, требало да се консултираат уставни експерти. Значи, менувате изјави, а владата ја водат луѓе кои што имаат резервна татковина и е прашање дали воопшто работат за интересите на оваа држава или за нечии други интереси. Во меѓувреме државата стагнира, европскиот пат е блокиран, а наместо реформи сведочиме на корупција и нефункционален систем. Министерот Муцунски на Сител телевизија ќе рече, цитирам: уставни измени само кој ќе се изгради доверба со Бугарија. Значи не велите не е предавство сега. Европските представници јасно укажуваат дека внесувањето на бугарите во Уставот е услов без кој нема напредок кон ЕУ. Затоа моето прашање е јасно и недвосмислено. Им должите одговор на граѓаните дали ќе се внесат бугарите во Уставот. Да или не? Моите 2 следни прашања се до министерот за економија и труд Бесар Дурмиши и се однесуваат на влошената економска состојба, стандардот на граѓаните и односот на владата кон работниците. Утре, министер, е 1 мај, ден на трудот, ден кога треба да зборуваме за достоинство на работникот, за вреднување на трудот и за подобар животен стандард на работниците. Денес не можеме да зборуваме за достоинствен живот на работниците, денес работниците се понижени, нивниот труд не се вреднува, секојдневието им е сведено на преживување. Оваа влада им заврта грб на работниците. За само 2 години ги осиромаштивте. Ги гледате само како статистичка бројка, игнорирајќи го секое
нивно барање. Што направивте за овие 2 години? Ништо. Едно големо ништо, освен што ги излаживте, пониживте сите работници. Македонскиот работник денес по вреднување на трудот е на дното. Ги изигравте работниците со некакво мизерно зголемување на минималната плата од 1600 денари. Во оваа скапотија 1600 денари немаат вредност. Синдикалната минимална кошничка овој месец е околу 69.000 денари и споредбено со март е зголемена за 1000 денари. За 4 месеци од почетокот на годината е зголемена за над 3300 денари. Значи зборуваме за основни трошоци за живот, не за луксузирање, како што вие од власта сте навикнати. Нема тука папаја, лососи и така натаму. Исклучиво основни производи. Леб, брашно, јајца, шекер, а зеленчукот и овошјето се луксуз веќе. Зашто работи македонскиот работник? Што да направи попрво со овие 26.000 денари? Скоро 3 минимални плати се потребни за да се покријат само трошоците за основните производи. Не го прифативте предлогот на СДСМ за 600 евра минимална плата и покрај тоа што ви дадовме и предлог од кои ставки да скратите за да ја зголемите. Ама не. Вие од секаде ќе скратите, но не за да има за работникот, туку да има повеќе за вашите луксузи и криминални тендери. Ке подсетам само дека СДСМ и во најголемите кризи, ковид, кризата, енергетската криза, го задржа континуитетот на раст на платите. Од друга страна, слушаме некакви бајки од премиерот трета економија сме биле, како во паралелен универзум да живеете. Одлепени сте од реалноста која живеат граѓаните. Прашајте ги работниците кои ќе го отворат фрижидерот дома и кои ќе треба да платат сметки, дали сме трета економија. И јас не знам искрено каква е таа трета економија која последните податоци од Министерството за финансии покажуваат дека буџетот кризира. Дефицитот веќе достигна 408 милиони евра за само 3 месеци. Се реализирани дури 63% од вкупно планираниот дефицит за целата година. Реализацијата на приходната страна е едва 20%. И оваа буџетска дупка значи ново задолжување и тоа врз грбот на работниците, на граѓаните кои што треба да ја платат вашата неспособност. Вака не изгледа третата економија. Министре, на овие претенички прашања, јас, а и целата јавност, сакаме да слушнаме кои се причините зошто не прифативте 600 евра минимална плата. И од тука моето прво прашање до вас, дали причината што не ја зголемувате минималната плата на 600 евра е поради тоа што немате пари во буџетот и поради тоа што дефицитот е толку веќе продлабочен. Моето второ прашање се надоврзува на првото, односно повторно е поврзано со животниот стандард на граѓаните. На сите ни е јасно дека кризата на Блискиот Исток ќе се прелее и кај нас, очигледно само на вас, од власта не ви беше јасно. Додека вие да се сетите да превземете некакви мерки, спиралата на поскапување веќе започна и тешко може да се стопира. Се е поскапено, сите основни производи се поскапени, од млечните производи, производи од јајца, зејтин, месни производи, овошје, зеленчук, се е поскапено за 10, 20 и 30%. И да почне да се намалува цената на нафтата, тие цени нема да се вратат назад. Донесовте за доцнети и половични мерки кои што граѓаните не ги чувствуваат. И повторно ги одбивте нашите предлози за намалување на ДДВ на горивата, за сведување на 0% на ДДВ за храна, за преполовување на патерините мерки кои што ќе дадоа реални ефекти. Не ги помогнавте најранливите категории на граѓани. Ги оставивте граѓаните сами да се справуваат со кризата. Додека речиси сите земји превземаа антикризни мерки за заштита на најранливите, вие покажавте дека не ви е грижа како луѓето преживуваат. Моето второ прашање до вас, министре, е дали заради тоа што нема пари во буџетот, не воведувате пакет мерки за помош на ранливите категории на граѓани. Благодарам. Пратеничката Тренчевска постави